Глетката од денешниот пазарен ден на градскиот пазар во Гостивар скоро и да не се разликуваше од вообичаената во вторниците. Генерално истата слика. Тезги со разновиден зеленчук и овошје, пазарџии кои си ги нудат производите и граѓани излезени да купуваат. И покрај препораките да се избегнува собирање на луѓе, актуелната ситуација со коронавирусот се чини како да не ги исплаши ни продавачите, ни муштериите. Единствено можеше да се забележи дека дел од граѓаните дојдени да пазарат носеа маски и ракавици. Кај трговците пак тоа сосема малку се практикуваше. Тие сепак рекоа дека денес имале помалку купувачи. Слабо е, ама добро. Има ли муштерии? Има, има помалку. Во однос на другите? Слабо е, послабо. Се плашат луѓето или? Се плашат, не излегуваат. Ние не се плашиме. Преземате ли мерки да се заштитите? Не. Еве носите ракавици. Само ракавици, маска не. Како оди пазарот денес? Оди пазарот, нема многу народ денеска. Се плашат од грипот. И тоа. Во однос на другите вторници? Па, денеска е послабо од другиот вторник. Се плашат народ од грипот и тоа. Вие се заштитувате ли некако? Нема некако. Тоа. А цените? Цената е иста, како другиот пазар и сега. Гостиварскиот пазар, од каде доаѓате? Ние од Росоман доаѓаме, од Кавадарци. Како е денеска на пазарот? Па нема многу народ, али добро е. Мислите дека има страв од вирусот? Па, помалку има. Не е баш како вообичаено, али пак добро. И воопшто сега ова пролет уште е рано и затоа нема уште толку многу и роба и народ. Гледаме дека носите и маски, се пазите? Да, ами, вообичаено. Некои од граѓаните кои што ги сретнавме денеска на пазарот во Гостивар се пожалија дека цените на одредени производи се покачени. Што се однесува до мерките за заштита од вируси, велат дека ги следат препораките, но мора да пазарат за јадење и пиење. Денес е пазарен ден, што мислите како? Денес е пазарен ден како секој вторник, само сега што се малу цените покачени, нарочито е лимонот е ептен покачен, значи од 65 денари прошлиот пазар, сега е 150 денари. Е, сега тоа не е мала цена за нашиот стандард. Сега некој работи, некој не. Сега поготово на ситуацијата, што никој не оди на работи, а на пазар сите се презентни. Зошто? Треба да јадеш, да живиш. Секој ден, тоа е секојдневно што мора да потрошиме. Тоа е тоа. Ама на пазарот сепак има многу луѓе. Па има многу луѓе, нема кај да одат, мора да пазаруваш. Како мора да живеш, мора да јадеш. Ако не јадеш, нема да живиш. Тоа е формулата. Пазар отворено сте, носите заштита. Како е на пазар? Па гледам, некој има маска, некој нема. Пазарот се движи нормално, вие гледате сами. Исто е све. Има препораки да се останува повеќе дома, како вие ги поминувате овие денови? Нормално и го почитуваме она што е рекла на телевизија. И тоа го слушаме, нон-стоп седнеме дома, пиеме кафе, поминеме тоа убаво ден, така. Цените како беа на пазар? Истите цени, само да кажеш, паника да направиш дека е полошо или по... Исти цените се. Нема се поскапени. Нормално све. На гостиварскиот пазар во вторниците доаѓаат трговци од целиот полошки регион, а за да пазарат граѓани од сите села на поширокото гостиварско подрачје. Во гужвата на пазарот денес не се почитуваше препораката да се држи растојание од барем метро и пол меѓу луѓето.